Новини во македонскиот здравствен систем соопшти вчера министерот за здравство доктор Венко Филипче. На Клиниката за хематологија воведена е нова метода за лекување на пациенти со имуномодуларна терапија преку систем на фотофореза. Овој тип на лекување нуди надеж за болните кои што страдаат од Т-клеточни лимфоми, пациенти кои развиваат акутна или хронична форма на болеста GVHD. За лекување определени имунолошки болести и состојби како системска склероза, Кронова болест. Министерството за здравство гради модерен здравствен систем за сите, се вели во соопштението на министерот во постот на Фејсбук. Инаку вчера Филипче седна на маса со евроамбасадорот Дейвид Гир. Како што се вели во постот, разговарале за актуелната состојба со ковид-19, како и за проектите кои во моментов ги реализираат со поддршка на Европската Унија. Дискутиравме за проектот за набавка на апарати за магнетна резонанца и компјутерски томографи за здравствените установи низ земјава. На средбата разменивме мислење и за текот на активностите во врска со ИПА-3 проектите за канцер, перинатална грижа и e-Health, кои што треба да се реализираат. Се заблагодарив за целокупната помош во изминатиот период во справувањето со ковид-19. ЕУ е нашиот значаен партнер, извести министерот Филипче.